Основањето на овој ред се одвива на фонот на Првата крстоносна војна и јавно обзнанетата цел за формирањето на редот е потребата од заштита на мноштвото аџии кои почнале масовно да доаѓаат од Европа по освојувањето на Ерусалим од страна на крстоносците. По одобрувањето за основањето од страна на кралот Болдвин II, витезите темплари пред патриархот на Ерусалим се заветиле на сиромаштво, непорочност и покорност. Нивна цел била заштита на аџиите во Светата земја и нивниот логор бил во дел од Кралската палата, која од своја страна се наоѓала на местото на џамијата Ал Акса, место кое било изградено на темелите на Соломоновиот храм во Ерусалим. Заради ова, нивното скратено име до ден денешен е темплари, односно храмовници. Интересен факт поврзан со нивната мисија е тоа што во првите 9 години не е забележано примање нови членови.